Почитувани, ова зад мене беше еден од најрепрезентативните дрвореди во Скопје на улица Максим Горки. Јапонските цреши, кои беа посадени во време кога со градот управуваше ВМРО-ДПМНЕ, денес на најбрутален начин беа искасапени од страна на градските власти на СДС. Кога загадувањето руши рекорди, а граѓаните секојдневно се трујат од воздухот, наместо да се засадат нови дрвја, тие ги сечат постоечките. Местото кое важеше за белег на Скопје стана место на пустош и мизерија. Со изговор дека се исушени, ова е една од најмасовните сечи на дрвја во центарот на градот. Почитувани, со овој потег Шилегов и Богдановиќ покажаа дека нивните ставови за заштита на животната средина се лажни и манипулативни, додека ветувањата за раззеленувањето на градот и општината станаа научна фантазија. Истиве ликови докажаа дека не се кадарни и се тотално неспособни да се грижат за оние работи кои што им ги оставиле нивните претходници. Шилегов и Богдановиќ се лицемерни и работат на штета на интересите на граѓаните на општината, на градот Скопје и животната средина. Ви благодарам.